Негователката од Гевгелиската градинка, која со своето недолично однесување предизвика револт во јавноста, била тазе вработена. Обелоденија од канцеларијата на Народниот правобранител. Откако вчера на Фейсбук се појави видео во кое се слуша како воспитувачка од детската градинка Детска радост, со краво и кучко му се обреќа на расплакано девојче. Институциите бараат најстроги казни. Прашуваат, по кој принцип се вршат вработувањата? И апелираат дека без сериозни санкции, ваквите немили случаи ќе се повторуваат. Доколку се потврдат наводите дека вработената негователка, која што според созданијата е скоро вработена, значи нема ни година дена од вработувањето, се однесувала така, без разлика дали кон едно од децата или кон групата деца, тоа е недозволиво, треба да се укаже, да се преземат соодветни мерки, без разлика што нема физички допир и вербалното несовет однесување представува еден вид на насилство кој што не треба да се дозволи. Реагираат и од првата детска амбасада. Ваквиот вид агресија остава трауми кај децата, алармираат од меѓаши. Бараат одговорност од Министерството за труд и социјала. Многу скандали. Навистина треба сериозно Министерството за труд и социјална политика да поведе сметка, затоа што граѓаните ги доверуваат децата во институции и очекуваат институциите да бидат на висина на задачата за чување, воспитување, згрижување и негување на децата. Од Министерството пак за случајот со Гевгелиската градинка, исто како вчера, реагираат преку соопштение. Ако најде докази дека е сторен прекршок, потешка повреда на работната дисциплина, несовесно и ненавремено извршување на работните задачи или кривично дело, директорката е задолжена да поднесе барање за поведување на прекршочна постапка, иницијатива за покренување на дисциплинска постапка или пријава за сторено кривично дело. Ова е уште еден во низата скандали кои го тресат Министерството за труд и социјална политика. Пред три месеци, 11-месечно бебе од Скопската градинка Раде Јовчевски Корчагин заврши на детска хирургија со угриз на грбот и рана на главата. Предходно 13-годишно девојче од домот 25 мај абортираше откако подолго време била сексуално злоставувана. Истиот месец уште две девојчиња од истата институција открија дека се бремени. Едната, на 15-годишна возраст, ја прекина бременоста, а другата, тогаш 17-годишна, реши да го роди детето. Минатиот месец тројца малолетници од домот 25 мај избегаа, а СОС Детското село, без знаење на надлежните, го напушти 15-годишна штитиничка.